ти ја представуваат слободата на изразување, медиумските слободи, па и активизмот во таа смисла? Во суштина тоа е метод за борба, условно кажано, за да се стигне до општо корисна вистина, до вистината воопшто, понекогаш и не се толку корисни. Но во таа смисла слобода на говор ја гледам како некаков простор, не географски се разбира, простор во кој што луѓето можат активно да учествуваат во формирање на, под луѓе подразбирам од активисти до новинари, до уредници, така натаму, активно со свој придонес да учествуваат во оформување на некакви политики за општо добро. Има еден популарен американски стендап комичар, вика, политичката коректност евеншали ќе убие демократијата. Во суштина, она што е според мене и како уметник е битно да се знае за слободата на говор, дека таа не треба да обременува, туку треба на некој начин да го штити општеството од негативни влијанија на public speech. Во тој контекст сметам дека секој кој што јавно се изразува треба да ја земе во предвид собствената одговорност за што све може да предизвика тоа што го говори. Меѓутоа, од друга страна, треба да биде доследен на себе си, на своите верувања и најчесто тоа подразбира една борба со сите интересни групи и ствари, и во однос на тоа треба да биде прилично истраен, барем од досегашното искуство, дали собствено, дали искуство на други луѓе. Во таа смисла сметам дека слободата на говор е многу битна, никогаш до крај не може да биде реализирана како апсолутна вредност, но сметам дека е стремеш кој што секој треба да го брка на некој начин за да ја извршува таа улога на, нели се разбира, ако воопшто тргнал да зборува јавно за нешто. Мислам дека треба да биде доследен прво на собственото убедување и после тоа треба да биде многу свесен дека работите што ги кажуваме јавно треба да бидат општо корисни, треба да бидат да на некој начин да помагаат во подобрување на општествените состојби, а не да креираат проблеми. Така да во таа смисла тоа е тоа. Дали тоа сега се случува со некој битан притисок од политички или може би бизнес или да имамо ки како се справува со сите? Со оглед на тоа што бев еден од поактивните учесници во Шарена револуција и предходно пред Шарена револуција во повеќе формални и неформални граѓански иницијативи, да, се имам соочено, не толку од центри на моќ политички, колку што го имам почувствувано на себе негативното влијание на јавен говор и колку тоа негативни емоции и негативна атмосфера може да предизвика. Значи, мене лично не ми се заканиле, барем не од некакви релевантни политички центри на моќ, но ми се заканиле луѓето чии што говор на омраза бил таргетиран на тие луѓе. Така што сум се справувала, јас во суштина не верувам дека одбегнувањето на конфликт е ситуација во која што било кој победува. Напротив, тоа се две различни страни и таа која што е поквалитетна треба да победи, треба да убеди, треба да научи. И во таа смисла било и моето делување, колку и да на моменти звучало абсурдно и луѓе ми збореле не се замара и тоа, такви се научени или не знам што. Посекако сум се обидувала мојата логична нишка и моите вредности на некој начин да ги пренесам или објаснам на луѓето кои што кон мене проявувале од говор на омраза до закани, уцени и така натаму. Сум се обидувала многу цивилизирано да го
го решам тоа, малку пати имам успеано, морам да признам, но сепак мислам дека човек треба да биде доследен на собствената логика и мислам дека неуморно треба, ако застапува одредени ставови или одредена позиција обштествена, мислам дека неуморно, без разлика на било какви медиуми, во било која ситуација, мислам дека не треба да избегнува конфликт во најпозитивна смисла, конфликт во како судир на идеи, не треба да избегнува конфликт и треба колку може, ако смета дека е во право, треба колку може да ги наметне, може би инсталира во некои кругови или кај некои луѓе собствените убедувања, како би се донело до целокупен прогрес, условно кажано, ако стварно веруваш дека идејата која што ја носиш ти е таква идеја за прогрес. Па, во контекст на овие работи што ги кажав, сметам дека треба човек да биде доследен прво на себе си, бидејќи релевантноста од фигура која што неколку пати ги сменила, го сменила начинот на делување, се губи. Така да предпоставувам дека и секој што се бави со јавно обраќање од социјални мрежи до медиуми, до сите начини, мислам дека знаат дека конзистентноста во ставовите, колку и да е не лагодна во моментот околина за да никнат такви благородни идеи, сметам дека треба да се дури наивистички да се борат, нешто како што правите вие. И сметам дека голем дел од свесноста на општеството и од растењето и од тие цивилизациски придобивки побрзо општеството може да ги присвои како свои. Ако повеќе чинители од различни страни се обединат да покажат дека одредено становиште или одредена позиција е за општествено добро, е цивилизацијска придобивка, и сметам дека особено во Македонија дека колку и да не изгледа, барем не изгледаше во овие години што помина, не изгледа ситуацијата дека е плодна почва да никнат добри идеи. Искуството ни покажало, по новата историја, ни покажало дека грешиме и дека таа предпоставка не е точна и дека доколку најдеме форма и начин да ги пласираме тие идеи за слобода на говор, за еднаквост и за против говор на омраза и создавање на таква околина, на таква средина, мислам дека она конзистентноста во делувањето, мислам дека целосно општеството ќе го направи, дури ќе не изненади колку е можеби Македонија спремна да ги прифати тие европски цивилизациски вредности.